Кога го претставуваа како дечкото од Харвард, дипломец, молкум се смешкаше, ама гласане кога ќе му ја побарате дипломата од Харвард. Ковачевски никогаш не бил студент на Харвард, туку посетил тридневен скап курс, од каде што не се издава диплома. Почитувани, пиунот на Зоран Заев, Димитар Ковачевски, исто како Зоран Заев, влегува со лага, се правда со заевизам. Димитар Ковачевски нема ниту еден милиметар отстапка и нема да отстапи од штетните и погубни политики на заевизмот. Ковачевски не е ништо подруго од добивме датум, 500 километри автопат, 500 евра плата, европско здравство, додека дишам, додека го дишам овој македонски воздух. СДСМ со Ковачевски не отстапува од патот на заевизмот и лагите, патот на криминалот и на корупцијата. Човекот кој што молкум одобрува и шири лаги за себе, нема граници за се понатаму за што да шири лаги. Ви благодарам, дозволете ми и да одговорам на неколку прашања пристигнати до прес-центарот. Што по недобивањето на датум за преговори, дали контактиравте со Алтернатива за преиспитување на нивниот влез во владата, што следно ВМРО ќе направи? Прашања од Сител и прашање од Телма. Што по недобивањето датум за преговори, очекувате ли сега Алтернатива да излезе од владата? Две идентични прашања од две телевизии. Во однос на прашањето за датумот, ќе се произнесеме и ќе соопштиме следниве денови да помине Министерскиот совет во однос на учеството на Алтернатива во оваа влада. Доколку не добиеме датум, очекуваме Алтернатива да излезе од владата, бидејќи главната причина која што ја наведоа повеќе не постои за нивното учество во оваа власт. Ви благодарам на вниманието.